Дваесетината членови на фамилијата Зендели конечно добија нов дом. Откако куќата во која живееја во март годинава изгоре во голем пожар, петте браќа со своите семејства престојувале кај роднини, соседи и пријатели. Објектот беше во целост обновен со средства доделени од Советот на општина Тетово во износ од околу 80.000 евра. Смо живееле по растурени натаму наваму по туѓи куќи. Додуше нешто некои смо плаќале, некои нема платено, но ова е сега критично стање. Ама па благодарејќи на градоначалникот, на Советот на општина Тетово и на граѓаните кои биле заангажирани, платиле, дале, некои контрибути давале. Значи, сега смо ние обезбедени со овде пет фамилии, 21 член. Стварно смо многу, превише сме благодарени. Значи, тоа е нешто, ова, ја не сум доживел една општина ваќе хуманитарно да направи една куќа како што за една пет членство да ги обезбеди. Да не беше општината, кај ќе идевме ние? 21 член, кај ќе идеш? На ова е скупотија, на ова е сега немаштија, нема кај да идеш. Му се заблагодарувам на општина и на Советот на општината за ова голема помош што ни го дада. Да не беше, да речеме, да општината и Советот, ми ќе не можеме по ништо да правиме. Во оваа криза со една плата, кај можеш да направиш, што можеш да направиш? Сега што уште ви е потребно за опремување на домот? По речиси смо комплетирани скроз. Само можеме да дочекаме и празникот утрешта ни, заблагодарувајќи на господинот градоначалник. Градоначалникот на Тетово Сади Беџети беше задоволен што ова многучлено тетовско семејство успеа да се извлече од тешката состојба после страотниот пожар, токму со помош на Советот и општината. Имам чест денеска да им даваме клучевите на пет станови, фамилијата, значи пет браќа, 21 особа што живеат тука заедно. Значи, денеска ќе ги примат клучевите поради фестата, празникот што го имаме за Бајрам, и со таксите што се собрани во општина Тетово, значи, Советот на општина им доделуваше 80.000 еври помошта, со тоа да го решиме овој проблем, пошто луѓето остана надвор од улица, на улица. И денеска ми е чест што сум тука со нив заедно, значи, успеевме една работа да ја завршиме и можем да кажам, док сум ја градоначалник, значи, општината Тетово, една од најголемите пари што дала за помош е тоа, значи, во Горна Чаршија, овде кај фамилијата, кај браќата, петорица што се тука и што живеат. И драго ми е што сме, еве, со вас заедно да ги видиме, да ги посетиме. Помош на петте семејства веднаш по пожарот им додели Министерството за труд и социјала. Пожарот избувна кон крајот на март во утринските часови, најпрво зафаќајќи ги покривите на куќите. За среќа немаше жртви. Благодарение на хуманите луѓе, утре и фамилијата Зендели ќе го дочека празникот Курбан Бајрам во својот нов дом, денот кога им се дава помош на сите на кои им е потребна.